Добар ден, го гледате неделното интервју на Радио Слободна Европа. Наш денешен гостин е претседателот на Сојузот на синдикати на Македонија, Дарко Димовски. Господине Димовски, какви поплаки добивате од работниците за прекршување на нивните права за време на пандемијата со коронавирусот? Во Сојузот на синдикати на Македонија, од почетокот на здравствената криза, предизвикана од COVID-19, стигат редовно и поплаки од наши членови и работници кои работат, а не се членови во Сојуз на синдикати на Македонија. Едно од најголемите поплаки е договорот на определено време. Оној договор кој е лимитиран со дата, т.е. во одреден период, кој завршува, работодавачот нема обврска понатаму да го заврши, да го задржи работникот. Бидејќи, како што знаеме, тој договор на определено време може да биде склучуван на најмногу до 5 години, и затоа работодавачите во наводници можам да кажам дека го злоупотребуваат, т.е. нас работниците не држат тие 5 години во неизвестност, не сакајќи да ни дадат договор на неопределено време. Рековте дека најголем дел од поплаките се за договорот на определено време. Го штити ли законот повеќе работодавачот отколку работниците? Моментално законот е онаков како што е, затоа се работи на нов закон за работни односи. Тимот во Сојуз на синдикати на Македонија покрај пандемијата се среќава редовно со Организацијата на работодавачи и Министерството за труд и социјална политика со цел да изготвиме нов закон за работни односи во кој имаме чиста ситуација, т.е. овие неправди кои моментално ги трпиме по основ на тој закон да бидат исправени. Едно од нашите заложби во новиот закон за работни односи, т.е. на Сојуз на синдикати на Македонија, баш тој договор на определено време да не може да биде подолг од една година. Неодамна беше донесен и четвртиот сет економски мерки на владата, а беа прифатени и дел од сугестиите на ССМ. Ја следите ли нивната реализација и колку на вистина мерките се од помош во пракса? Така е, ние сме активни членители во Економскиот социјален совет заедно со нашите социјални партнери, владата и работодавачите. Една од сетот мерки кои ги предложи Сојуз на синдикати на Македонија беше прифатена, беше субвенционирањето на платите, која се движи од 14.500 до 21.770 денара во зависност колку штета претрпела таа фирма или организација. За да се земе таа субвенција на плати, работодавачите се должни онаа бројка која имале во месец јуни со вработени во неговата компанија да биде исто и при поднесување на таа субвенција за парична помош, тоа значи да не се испушти ни еден работник за да може да се користи оваа мерка дадена од владата за субвенција на тие работни места. Зашто кажам субвенција за платите на работниците? Тоа не е плата, тоа е една субвенција од 14.500, што ни кажува да, взимаме субвенција 14.500 како помош од владата, но рестото пари кои го имаме подпишано во договора за вработување, треба работодавачот да ги исплати како и придонесите за тој работник. Значи, да не дојде до забуна, значи, една е субвенција, друга е плата. Дел од компаниите ја злоупотребија финансиската помош за плати. ССМ инсистираше да се објават и нивните имиња, а ќе се поднесат и кривични пријави. За колку точно кривични пријави станува збор и што е со оние работници кои што не ја добија ветената помош? Не би сакал да лиферувам со бројки, бидејќи на вистина и са бајле се состана тимот од правници во Сојуз на синдикати на Македонија со одреден број на работници, каде што и покрај ветувањето на тие работодавачи дека ќе исполнат должноста, тоа ќе ги дадат тие субвенции што биле за тие месеци, еве баш напротив, со жалење можам да кажам, се кријат, не дигаат телефони и, ајде да кажам, народски нема табер да го направат тоа, т.е. да ги исплатат тие субвенции што следуваа на работникот за тие месеци, баш на почеток на кризата, кога не беше најтешко. Вашето барање за исплата на 100% плата на заболени од COVID-19 или лица кои се наоѓаат во изолација, најпрвим беше прифатено, а потоа владата се премисли. Каква порака се испреќа со ова кога владата вели дека здравјето е приоритет? А така е, покрај договорот определено време исто во законот за работни односи ние инсистираме COVID-19 да биде професионално заболување, тоа е заболување кое ќе се плаќа 100% без разлика дали си забранен од COVID-19 или си во самоизолација со решение од надлежните институции. Зошто го бараме тоа и зошто сметаме дека е неопходно?
Знаеме платите во приватниот сектор на кое ниво ни се, и доколку ние отидеме или некој не пријави дека сме биле во контакт, а тоа бил несакајки исто и тој што бил заразен, кој сака некого да го зарази, тамам работа никој. Кога ќе отидеме, ние во изолација или во самоизолација со решение, тука одма фактички сме на боледување. Знаеме боледувањето од 7 дена се плаќа 70%, од 8 до 15 дена 80% и од 15 до 30 дена е 90%. На така значително мали плати, премногу е, да речеме, кога земам за просек 20%, да ни се намали 20% платата, а ние да заминеме на боледување. Бидејќи како што знаеме, еве ова ни се случува поише од една година, а некои работници идат во изолација, па и се разболуваат дури по два пати. До тоа си ги доведуваме фамилиите во сериозна една кризна ситуација, зборам за екзистенција, каде што не може да ги платиме ниту нашите режии, ниту да ги прехраниме нашите фамилии, па затоа работникот се решава да го скрие неговиот другар како не биле во контакт, или тој што има симптоми, вика, ајде, благе ми се симптомите, ќе издржам, ќе ставам маска, па ќе има превентива да не го разберам, да не го разбола мојот колега, што е сосема спротивно тоа што ни го кажува Светската организација за здравје, па и нашето Министерство за здравство. И тука се прави една катастрофална грешка, каде што работникот не по негова вина, туку е приморен да го прави тоа, пак ја кажам, само за да обезбеди екзистенција за неговото семејство. Кога сме кај платите, во ек на криза, просечната плата е зголемена за 2000 денари. Колку е реална бројката од околу 27.400 денари просечна плата? Јас може да кажам за потрошувачката коштичка, која е 33.000 денари, 33.621 денар, земена во просекот во месеца септември, која го изготвува Сојузот на синдикати на Македонија. Ние ги взимаме најниските периметри за едно четворочлено семејство да може да го преживее месецот, во кога што ставаме храна, пијалоци, културни настани, облека, лекови и така натаму. Додека за просечната плата, тој параметр го зијаме од Заводот за статистика. Зашто да не би верувале? Ја верувам во институциите на државата. Но сметаме дека многу повеќе заслушуваат работниците за оно што го работат, посебно во приватниот сектор, и треба таму да седнеме, навистина да го подпишеме општиот колективен договор, каде што ние како сојуз на синдикати сметаме да треба тој да има во него и одреден број на коефициенти за сложеност на работа, како и школска спрема работник, кој работник како ја посетува, и да земе еден параметар за сите исто, да биде во текстилната, во кожарската, во градежната, во угостителството и туризмот, во оние дејности каде што се злопотребува, т.е. се зима коефициентот 1 или минималната плата за пресметка за сите како плата. Потрошувачката кошница практично е поголема од две минимални плати. Тогаш како може едно 4 члено семејство да преживе? На жалост е тоа така, но како Сојуз на синдикати на Македонија може слободно да кажаме дека успеавме во овие 3 години да ја подигнеме минималната плата од 9000 на 14500 денара заедно со нашите социјални партнери. Тоа не се прави популистички, баш напротив, се прави со взимање баш на овие параметри, потрошувачка кошничка, просечна плата, според номенклатурата на деноста, кој индустријска деност како работи, колку бруто домашниот производ, значи не е ова баш како што некој сака да каже од ракав или популистички направено, баш напротив, тоа е направено со нашите социјални партнери врз основа на аргументи и факти. Ја верувам дека и они не подржуваат, тоа се стремат барем таа минимална плата да биде 60% од просечната плата. Верувам дека ќе успееме, но еве пак ќе кажам, COVID-19 пандемијава не нагарда, не знам до кога ќе трае, се бориме на вистина, секој ден сме во контакт, не е на интенција како Сојуз на синдикати на Македонија да ги затвараме фирмите, но баш напротив да ги зачуваме работните места, затоа се среќаваме на социјално-економскиот совет
Исто така се среќаваме со стопанските комори, можам да кажам дека се работкаде на највисоко ниво, гледаат работодавачите дека се потребни еден на друг и мислам дека до крајот на кризава ќе мора да одвојат од нивниот капитал за да го поддржат нашиот труд, трудот на работниците. Велите дека очекувате работодавачите повеќе да се вложат? Па, со ние што контактираме, што се дел од структурите што ви кажав, Економскиот социјален совет и Економскиот совет, тие навистина се вложуваат. Дури за прв пат и правиме неколку состаноци тука во куќата во Сојуз на Синдикатите на Македонија. И со таа соработка баш ја подлопочуваме довербата еден кон друг и они навистина гледаат дека ова мора да претеве се знае да вакцини, више се збори за вакцина, дека треба во првото тромесечие да се примат одреден број, ќе поминува, а предходно знаевме колка беше урливот во европските земји од наши квалификувани работници, па се ако сакат втропа да ги изгубат, еве дека повелат. Ама ова што го збориме на со нив и кога преговараме, гледаме дека навистина имаат више сенс добива, дека навистина синдикатот и работодавачите не се на спротивна страна, туку баш напротив, се на страната на работниците и мора да се задржат квалитетните работници, т.е. сите работници во нашата држава, како би биле на модерна држава, каде што трудот ќе биде ценет, а е покрај трудот кој го направи капиталот поголем. ССМ покрена иницијатива недела да биде неработен ден. Но делот бизнисмените пред се угостителите бараат да се работи и за викенд, а на вработените да им се даде друг ден слободен. Колку ова за вас е прифатливо? Бараме со новиот член, тоа мислам дека е членот 134 од Законот за работодавци, каде што викаме. Ден за неделен одмор е недела. Точка. Оној што ќе оние дејности кај што се есенцијални, кај што треба да се работи на вистина, ќе кажеме полицијата, војската, пожарникарите, печките на рек битола кај што не смее да се гасат, некоја живинарска филма каде што треба да се нара на живинчињата тој ден и други работи каде што на вистина има потреба тој ден од работник да биде платен како се работа во недела, а работодавачот одма уште на редниот ден или на почеток на другата недела да му обезбеди слободен ден. Само така може да се ставиме во ред. Јас пак ќе кажам, нас не е јасно дека не може сите дејности да ги затвориме, но намо каде што нема потреба, како што се да речеме маркетиве, дуќаните и ред други работи, нема потреба ќе испазариме петок и у сабота, дајде во недела да одмараме и да ги поминеме одморот со нашите фамилии, да направиме семеен ручек, да се ги видиме децата, баш буквално да одмориме тој ден, да се посветиме на фамилијата. Ви благодарам за издвоеното време. Благодарам и на вас. Тоа беше се во неделното интервју на Радио Слободна Европа. До гледање.